Повелете. Добро утро. Добро утро. Лобел, ти си? Кој? Канал 5 е тоа? Канал 5 е да. Повелете. Овде Никола Гуевски. А, мило ми е. Повелете. Како сте? Добро сме. Вие? Па добро, јас сум во Будимпешта. Ладно ли таму? Па не е многу ладно. Сакам да ја пренесам на гледачите дека ќе се ватам за бозо и ќе бидам повторно на вас. Благодарам. Добро. Живи и здрави. Вие чувајте се. Нека ви среќен празникот. Па, без разлика кој да си го славите, па се гледаме во и се слушаме во некој следно издание на, на Здрава Македонија. Така да, драго ми е што имате се уште дели политички амбиции и дека ќе се вратите дома. Сега ќе биде интересно ако ви слушам стварно Груевски, па стварно да се јави. Ето, а ќе биде капак.